Јас сум Жарко Селковски, претседател на Националниот сојуз на слепи на Република Македонија. Би сакал да ги повикам сите наши членови кои што се приматели на додатокот за попреченост, кои што се членови на сојузот и оние кои што не се членови, имаат прилика и можност да се вклучат у програмата на Владата на Република Македонија и на Министерството за енергетика, кои што имаат субвенции од 1000 денари за потрошена електрична енергија, меѓутоа со тоа што сите треба да ги исполнуваат критериумите кои што ќе бидат објавени на веб страната на Владата на Република Македонија и Министерството за енергетика, меѓутоа ќе ги има и изјавата и формуларот што треба да се пополнат и на нашата веб страна на НССРМ, исто така и ќе ги објавиме на нашите информативни сервиси кои што се преку радиото ЕСИ, кој што е, знаеме, интернет радио, Facebook, YouTube, а на сите оние кои што нема да им биде јасно, може да се обратат и кај нас и ќе ги упатиме до Министерството за енергетика.